Економија, земјоделие и инфраструктура. Време е да ги проследиме најновите настани и случувања од Вардарско Теквешкиот регион, Македонија, светот и спортот. Што се беше актуелно денеска, ќе погледнете веднаш по најавите. Останете со нас. Барањата за субвенции земјоделците може да ги поднесат и по електронски пат. Пуштена во употреба петата зграда на Хабитат, 12 семејства добија собствен дом. 6 пратеници од коалицијата за подобра Македонија бараат увид во договорот со Бугарија. По најавите дека новата влада ќе аменува даночната политика на државата, поранешниот премиер Никола Груевски вели дека штетно ќе биде за македонската економија доколку започне процес за раст на даноците. Тоа не само што ќе води на штета на идните инвеститори и намалување на новите работни места, туку зголемувањето на даноците може да биде и причина и за раст на сивата економија. Македонија беше привлечна земја за инвестирање поради ниските даноци. Доколку се реализираат најавите на новата влада за зголемување, тоа може да се промени, вели поранешниот премиер Никола Груевски. Според него, секое зголемување на даноците ќе има повеќе кратни штети. Секое зголемување на даноците се одразува негативно на економијата и ова ќе се одрази сигурно негативно. Тие во својата програма имаат најавено зголемување на персоналниот данок на доход, но и од медиумите и од некои други извори. Информиран сум дека планираат и зголемување на данокот на добивка и на придонесите и дека тоа планираат да го прават постепено, а не одеднаш. Значи, за да не ги шокираат граѓаните одеднаш со поголемо зголемување на повеќе даноци, планираат постепено, за луѓето помалку тоа да имаат можност да го почувствуваат. Македонија досега имаше успешна даночна приказна со ефект на даночна стапка од 7,4%. Новите инвестиции на домашните и странски инвеститори создадоа работни места за 172.000 лица. Тоа ќе биде многу лошо прво за компаниите, за инвеститорите, затоа што ќе ги влоши условите за работа, ќе ги зголеми нивните трошоци и ќе ги присили да ги намалат инвестициите. Штом ги намалат инвестициите, практично ќе дојде до намалување на отворањето на нови работни места. Затоа што целта на намалувањето на даноците беше да се привлечат инвестиции и да се отворат поголем број на нови работни места и тоа се успеа. Македонија стана држава со најниски даноци во светот. Значи, број еден во светот, со ефективна даночна стапка од 7,4%. Груевски се сомнева дека најавената нова даночна политика на владата, предводена од Зоран Заев, ќе создаде можност за раст на сивата економија. Нешто што ниту оддалеку не оди заедно со развој на домашното стопанство. Рокот за поднесување барања за субвенции за земјоделците е до 15. септември. Заинтересираните земјоделци може да се обратат во подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, каде што имаат регистрирано земјоделско стопанство за да можат да поднесат барање во подпишаниот рок. Стрикното почитување на рокот на поднесување на барање за финансиска поддршка треба да овозможи навремено спроведување на сите потребни постапки за обработка на барањата и исплата на средствата согласно предвидениот распоред кој е усогласен со типот на земјоделското производство. Земјоделците може да ги достабуваат своите барања за добивање на субвенции за извршена земјоделска дејност. Исто како и минатата година, овој пат барањата може да се достабуваат по електронски пат. Од подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство од Неготино, било дека се подготвени да им помогнат на сите земјоделци. Секој земјоделски производител кој што знае да работи со компјутери, може од собствениот дом, од собствениот компјутер или лаптоп да изврши поднесување на електронско барање, а за сите оние земјоделски производители
кои што не можат тоа да го направат, подршната единица преку поднесување на техничко барање им стои на располагање. Земјоделците своите барања за директни плаќања имаат можност да ги доставуваат до 15. септември. Она што е најважно оваа година е дека поднесувањето на електронското барање е идентично како и ланската година, со тоа што задолжително принтената форма од електронското барање треба да се достави до Агенцијата за финансиска поддршка во земјоделството и руралниот развој Скопје. Инаку дел од тиквешките земјоделци реагираат бидејќи субвенциите во целост се уште не им се исплатени. Тие бараат ресорното министерство тоа да го стори што поскоро, како и побрза исплата на проценетите штети кои земјоделците ги претрпеа по пролетните мразеви. Во полнека реализацијата на неколку инфраструктурни проекти во општина Демеркапија. Се работи на повеќе локации, меѓу кои и изградбата на плоштадот во центарот на градот. Станува збор за површина од 5660 метри квадратни. Во тек се градежните работи за изградба на плоштад во центарот на Демеркапија. Предвидено е да има површина од 5660 метри квадратни. Како што информираат од Обштина Демиркапија, веќе е поставена подземната електрична и атмосферска канализација, а во моментов се работи на тампонирање на просторот пред да се изврши поплочувањето. По завршувањето на поплочувањето, предвидено е да се постават канделабри, лед светилки, изградба на фонтана, хортикултурно уредување, поставување урбана опрема, канти за отпадоци, клупи и друго, кои ќе бидат во склоп на плоштадот. Од денеска до 31 август, одсеците за управни работи Битола, Велес, Куманово, Охрид, Струмица, Тетово и Штип ќе работат во две смени, од 8.30 до 20 часот, информираат од Министерството за внатрешни работи. Поради зголемен обем на работа со цел да се излезе во пресрет на граѓаните при поднесените барања за издавање на меѓународни возачки дозволи, податокот за проверка на прекршочна санкција забрана за управување на моторно возило, во возачката дозвола на барателот ќе може да се обезбеди покрај во подрачните единици на одделението за граѓански работи и во овластените правни лица за вршење на технички преглед, каде што има упатено работник од Министерството, информираат од Министерството за внатрешни работи. Дванаесет семејства со ниски примања кои ќе живеат во новата пета зграда на Хабитат во Велес, денеска ги добија клучевите на рака, со што и официјално станаа корисници на становите. На настанот присуствуваше градоначалникот Славчо Чадиев, кој истакна дека во моментов Обштина Велес уредува една од улиците која води до населбата и за многу кратко време таа ќе биде асфалтирана. До крајот на годинава се очекува да започне изградбата и на шестата зграда со уште 12 станови. Предадени се клучевите на 12 семејства со ниски примања во петтата зграда на Хабитат во Велес. Тие и официјално станаа корисници на становите. Во предходните 4 згради, станарите се вселија во 2011 и 2012 година. Плановите на Хабитат Македонија се да се изградат уште 6. Со оглед на тоа што детелниот урбанистички план и нашите долгорочни планови предвидуваат изградба на 11 згради. Значи, зградата сама по себе не е голема, меѓутоа незиното значење за Хабитат Македонија, а се надевам и за семејствата, и за заедницата, и за Обштината Велес, треба да има референтна вредност по фактот дека зградата е градена со донации на корпорации и индивидуалци меѓународни, главно од Соединетите Американски држави, и со волонтерски труд на повеќе од 1400 меѓународни волонтери. Градоначалникот на Обштина Велес им го честиташе овој голем ден на корисниците на становите. Обштина Велес стои на располагање понатаму да продолжиме со работката. За неколку дена ќе биде изасфалтирана долната улица, ќе се качиме на горната улица понатаму, ќе ви створиме одлични услови за живот, и пред се ќе мора да бараме каде ќе ставиме детско забавно парче за овие мали деца. Според вице-премиерот во владата на Република Македонија Кочо Андјушев,
Ова е пример дека со добра организација и хуманитарна помош може да се направи добро за општата заедница. Тој се заблагодари на волонтерите кои учествуваа во изградбата на објектот. Од друга страна, на организаторите кои што потрошиле дел од своето време да бидат организатори на сета ова не така лесна активност, на УСАИД, кој што во континуитет ги поддржува активностите во Македонија и не само оваа активност, него многу други активности, на градоначалникот на град Велес и на локалната самоуправа, бидејќи нашле сила и начин како да ги овозможат градењето на овој објект. На доделувањето на клучевите присуствува и представници на USAID, како и тим на волонтери. Се очекува до крајот на оваа година да започне изградбата и на шестата зграда, која исто така ќе има 12 станови. За развој на малите компании и извози на нивните производи на странските пазари, неопходно е да станат членови на конзорциумот. Во Македонија ги има неколку, но меѓу првите е Иноватор 2013. Тој делува како форум на територијата на Западен Балкан и во него членуваат Белградскиот универзитет, Новосадскиот и Универзитетот Кирил и Методи од Македонија. Во изјава за К1 телевизија, еден од основачите на Иноватор 2013 вели дека досега создадени се помеѓу 110 и 130 иновативни технологии, со освоени 50 нови производи на пазарот во економија во Македонија и странство. Индивидуалните бизнисмени со ДОЛ до пчеларите и до останатите, да кажам, преработувачи на зеленчукови и овошни производи, се здружуваат за да помоќно настапуваат на странските и европските пазари. Овој конзорциум едно од своите мисии и како стратешки цели ја има корекција на системот на вредности. Корекцијата на системот на вредности преку фактички валоризирање и вреднување на нематериалните добра. Ние во програмата го дефиниравме. Знам дека само преку објективно вреднување на новите вредности ќе можеме побрзо да излеземе од оваа економска криза. Ете, тоа е суштината на овој, да кажам, конзорциум, кој што онаа трета битна стратешка цел да ја спомнам е покренување на домашните ресурси кои што ги сака светот да одат за извоз. А тука се пак ја го спомнам. Ресурсите од земјоделието, као доработки и преработки, овошките, зеленчуците, као што е Вори компанијата од Јевелија, 10 милиона единици производи има за странството и веќе 17 години покрае варчето кое што е најбарано и така натаму, до разноразни салати и слично, па до медот и пчелните овие работи кои што изборувавме, то се се собствени потенцијали кои што природата ни ги дава. А за жал не сме соодветно организирани за да може тоа поефикасно и со посолидни цени да оди на светските пазари. Бодибилдерот Тоше Зафиров денеска доби плакета за посебен придонес и развој на спортот во Неготино. Плакетата му ја врачи градоначалникот на општина Неготино Ванчо Апостолов, кој истакна дека гордост е што еден ваков врвен спортист со врвни резултати потекнува токму од овој град. Зафиров работи како тренер, но и председател на ИФБ Федерацијата. Плакета за 20 години посебен придонес за развој на спортот во Неготино му беше доделена на билдерот Тоше Зафиров од страна на градоначалникот на општина Неготино Ванчо Апостолов. Во изминатите години Зафиров како спортски амбасадор ја представуваше општина Неготино и Република Македонија надвор од земјава, а постигна завидни резултати. Тој на последното такмичење во Картагена, Шпанија, го освои четвртото место. Значи, прво такмичење ми е, успеав да влезам во финале, земав четврто место, што е преголем успех за, како за прво такмичење. Сега се спремам во октомври, имам две протакмичење во Италија, во Бари и Торонто, така да се надевам и на уште поголем успех таму. Зафиров работи како тренер, а е председател и на ИБФ Федерацијата. Си носам своји такмичари на европски, на светски, овде на државно. Прошлиот пат ми дадоа и интернационален судија да бидам, да можам да судам на европски и на светски такмичења. Се поголем е интересот за бодибилдинг и фитнес, вели и Зафиров. Зголемен е бројот на граѓани кои се активни на полето на рекреативниот спорт. Луѓето кои спортуваат се на различна возраст, истакна Зафиров.
ВМРО-ДПМНЕ и денеска побара владата и премиерот Зоран Заев да ја објават содржината на договорот што планираат да го подпишат со Бугарија. Македонскиот народ има право да знае какви отстапки направил Заев, бидејќи експертите од Бугарија толкуваат дека со договорот се става крај на македонизмот, а сиот овој атак не само што не беше демантиран, туку беше премолчен од институциите предводени од СДС, се вели во денешното соопштение од ВМРО-ДПМНЕ. Продолжуваме со информација од Земјава. По вчерашната акција на Министерството за внатрешни работи, поднесени се кривични пријави против 23 лица. Според информациите од МВР, акцијата која вчера се реализираше на повеќе локации, имала за цел разбивање на досега најголемата организирана група на криумчарење мигранти. Во моментот на 12 осомничени лица има определен притвор во трајање од по 30 дена, а на едно лице мерка куќен притвор. Другите 10 лица се во бегство и се преземаат мерки и дејствија за нивно пронаоѓање. Меѓу осомничените има еден малолетник и четворица државјани на Албанија. Шест пратеници од коалицијата за подобро Македонија денеска на писмено од премиерот Зоран Заев и министерот за надворешни работи Никола Димитров побараа увид во договорот со Бугарија. Од Собранискиот пресцентар пратеникот Илија Димовски побара овој документ да биде достапен за пратениците на опозицијата. Согласно Уставот и Законот за надворешни работи има носечка улога во водењето на надворешната политика. Од тука цениме дека загриженоста може да биде надмината преку споделување на нацрт текст или усогласен текст на договорот со Собранието на Република Македонија, со пратениците како представници на граѓаните. Прашуваме дали владата стои на тоа дека ќе работи заедно со опозицијата за прашање од национален интерес и гарантира транспарентност. Или веќе во првата прилика ги газите принципите што сами ги најавивте. Димовски информира дека до нив стигнале информации дека пратеници од Бугарското собрание веќе добиле можност да направат увид во нацрт договорот. Повеќе од 30 православни гробови се искршени во село Љуботен. Истите се наоѓаат во дворот на црквата Свети Никола во селото, која е заштитена од страна на Министерството за култура како културно наследство. Одредена група влегла во атарот на една од најстарите цркви на овие простори. Ова е втор пат да се скверноват православните гробишта. Полицијата извршила увид на лице место и е направен записник. Едно лице загина, околу 25 се повредени во сообраќајната несреќа во која автобус со полски регистарски таблички излета од патот Суботица Нови Сад и се преврте. Во несреќата загина постар маж во автобусот кој од Грција се враќаше во Полска, имало 50 патници и тројца возачи. Од патниците 27 биле деца на возраст од 13 до 16 години. Според првичните информации од полицијата, повеќе деца се повредени, но се уште не е познат степенот на повредите. Продолжуваме со вести од светот. Американскиот председател Доналд Трамп ја поздрави победата на ирачките сили врз исламска држава во Мосул. Во честитката која Трамп ја испратил до ирачкиот премиер Хајдер Ал-Абади стои, победата во Мосул покажува дека деновите на исламска држава во Ирак и Сирија се одброени. Абади и официјално ја прогласи победата врз ИДА во Мосул, што представува најголем пораз на таа организација откако прогласи калифат пред 3 години, иако джихадистите се уште контролираат територија западно и јужно од градот. За да им ја честита победата на воените команданти врз последните преостанати джихадисти, поречиси 9 месеци жестоки борби во вториот поголемина град, ирачкиот премиер пристигна во Мосул. Уапсени се 66 членови на криминалната група за шверц на дрога од страна на Шпанската цивилна гарда и Националната полиција, јави ТАС. Во 30 рации на припадниците на силите на редот, одземени се кокаин, хероин, хашиш, огнено оружје и пари. Членовите на групацијата биле активни во провинциите Валјадолид, Самора, Саламанка, Панисија и Мадрид.
Уапсените се обвинети за незаконска трговија со дрога и незаконско поседување оружје. Некои од нив се осомничени за убиство на жена, извршено во Саламанка. Денеска имавме претежно сончево и топло време со дневна температура која во најтоплите делови од земјата го надмина и 40 степен. Од Управата за хидрометеоролошки работи информираат дека во четврток ќе дува умерен до засилен северен ветер кој ќе услови опаѓање на дневната температура. Најпрво во северните делови, каде кон крајот на денот ќе има и услови за изолирана нестабилност со краткотраен пороен дожд и грмежи. Во петок и текот на ноќта, а особено во сабота на повеќе места ќе биде нестабилно со пороен дожд, грмежи и засилен ветер. Трендот на намалување на температурите ќе продолжи така што во недела се очекува да падне за 8 до 10 степени во споредба со утрешната. Ова беше последната информација во ова информативно издание на Дневникот на К1 телевизија. Јас ви благодарам за вниманието. Пријатно.